сметате дека методологијата по која се мерат главните извори на загадување во изминатите децении во Македонија е правилна, затоа што јас од политичка перспектива тоа што морам да го забележам тоа дека политиката ја штити тешката индустрија, дека ја штити на секој начин. И дали сметате дека методолошките испитувања на изворите на загадување се правилни, затоа што гледаме дека генерално се фокусираат на изворите на загадување од домовите. Сакам да знам, бидејќи следите еколошко право, што стана со начелното правно мислење на Врховниот суд и дали од тогаш имате некои информации, дали се подобри судската пракса, односно дали има добиено што граѓански, парнични или пак управни спорови за аерозагадувањето, бидејќи знаевме дека претходно судовите амблок ги одбива таквите тужби. Дали вие како поранешен член на практично државниот инспекторат до сега сте изрекле некаква казна после инспекција на голем индустријски капацитет и како завршило сето тоа? Помнавте и така го почнавте говорот дека не знаеме што воопшто гориме тука. Она тема која често се наметнува во јавноста е особено во однос на користењето на мазут и користењето на кокс. Ние имаме нели јавни институции кои уште за жал се греат на мазут. Јас би сакала да слушнам ваше стручно мислење за користење на овие два енергенци, колку тие влијат врз квалитетот нели на животната средина. Беше укината и акцизата за увоз на кокс, па дали може би еве вие лично сметате дека треба повторно да се врати акцизата? Бидејќи вие сте најзаслужен за затворањето на Белешка топилница, впрочем и нашето познанство потекнува од тогаш кога ве судеа, ве тужеа. Па сакам од прва рака да не ги кажете методите со кои што се служи таа екомафија. Според вас кои методи таа ги користи и кои се вмрежени во таа институционална и вонинституционална мрежа, бидејќи мислам дека не сме свесни за опасностите кои што екоактивистите ги имаат, не само од институциите, туку и од подземјето мафијашкото, бидејќи станува збор за големи пари во прашање. Па можеби ќе ни помогнете да ги лоцираме и вонинституционалните методи со кои зелената или екомафијата се служи за да ги замолчи екоактивистите. Последно време се поактуелни си и се почесто се промовираат методи и апарати за прочистување на воздухот кои се поставуваат и оперираат далеко од загадувачите. Се промовираат филтри, филтерски кули кои се поставуваат во паркови на отворено, во затворени простори, а како што слушнавме денес 2 од 9 дена во Македонија има само квалитет на воздух кој е во граници на нормала. Прашањето ми е колку ваквите филтри и апарати се ефикасни и во колкав радиус од овие филтри се прочистува воздухот.